Во нашата редакција од анонимен и неофицијален извор пристигна информација за долго планирана полициска акција под кодно име кое се уште не смееме да го откриеме. Акција спроведена со највисоки безбедносни мерки. Во моментов се селиме кај нашиот Ланчо Пашазотов кој е на лице место од оваа тешка и тајна полициска операција. Да, така е, студио, се наоѓаме во сред акција каде што Алфа и Буби се веќе некаде во близина. Врската со нив во акцијата ќе имаме преку ова токи-воки, а и ќе пратиме еден од камерманите да ја следи целата акција во живо, нели, затоа што многу е полесно да изгубиш еден камерман него да изгубиш еден реномиран новинар како што сум јас. Јас имав понуди за CNN и BBC, но тоа во некоја следна епизода. Прием, дали се слушаме, Алфа, прием? Само грлица, се слушаме. Да, се слушаме, тоа е добро. Како иде, дали е све чисто? Прием, дали е чисто, Буби? Чисто, чисто, релативно чисто. Гледа, ова чистачка за чисто. Смешка, джандарска. Како се одвива акцијата? Прием, акцијата се одвива непречено. Значи, ја гледам се некои пензионери и достављачи. Пуштаја го камерманот, на ому нема време. Да, може да го пуштаме камерманот. Камерманот, другиот камерман, нели, иде сега во моментов заедно со Алфа и со Буби. Тие треба да се вижда. Апа, еве ги. Мора побрзаме, значи ќе заврши акцијата, мора брзо као тигри да биде. Полека, бе, Буби, значи, од кај тигри? Ти на тигр ли личиш? Избери си некој друго живе, па како тигри? Да, не личам, да. Осето, значи, 3-2 еден екшен кој ќе га влагам. Екшен, бе, да. Знаеш ли шо е екшен на англиски? Екшен. Ајде, бе, Буби. Акција? Браво, значи, за овие со курс многу си направим. Пај се, 3-2 е екшен. Полека, Буби, само немај насилно. Како го рековме? Софт. Шо беше софт на англиски? Софт, меко. Пополек. Да, точно, да. Пополек, меко е. Дечко, зашо буташ, бе, така унад? Еве ти корпа земи, бе. Ајбе, малце, воспитајте се, бе. 21 век е, стај си ги работи туно, па за тоа е корпа да навлез, бе. Ај. Срамот. И ајд, немам цел ден. Еве ги, бе, баци, пие се. Да, бе, да, тие се, кјадат они батаци. Ај, брчи. Ова ти е многу добро. Ставаш на компирче, нас, разбираш? Пала рука, бе, Буби, значи ова е. Кај мачи исто така? Добар ден. Добар ден. Е, са, Буби, едно кажи. Дали си сега реди да екзекутираш до крај акција? Што реди, бе, шефе, наредено се све што реди да... Буби, реди на енглески шо е, знаеш? Спремен, бе, Буби, да платиш, дали си спремен? Оооо, извини. Да, точно, да. Извинете, мислам. Така, да. Курсот го уништи, значи, од него ќе биде нешто, ама се случи. Да. Фала им многу. Фала им многу, баш те... Да. Чао, чао. Еве ги тука се. Дали има повредени? Дали е се во ред? Како заврши акцијата? Не, значи, акцијата се одвиваше непречено. Според планираното, точно во 16 часот да завршиме, 15:57 од... Планирање до екзекуција со Буби на каса за оваа неверојатна акција бевме готови. Еве го бац. Батак. Неверојатно. 3+7 е батачиња. Ова, отвори го на скара, стај го, фурна, стај го. Кај сега стај го, дечко? Мискет. Што правиш, бе? Нативе кеса, што се правиш типста? Ајде, брчи. Не, ја мислев дека нешто ќе апсиме некого ќе на... Абе, ајде. Што мислиш, бе, човече, ајде, да после полиција да мисли да действува. Студио?